Добар ви ден. Во денешниот Агро Балкан ќе ви презентираме двајца фармери кои што живеат во околината на Самоков, а се по потекло од селото Звечан, кое што е оддалечено некаде 5-6 километри од Самоков. Едниот е повеќе годишен сточар и заедно со својата сопруга произведуваат сирење, урда, а неговата сопруга произведува и други домашни производи, а вториот е љубител на природата, има своји градини во дворот, како што е и љубител на животни. И едните и другите учествуваат на манифестацијата Поречки фармер, која што се одржува наесен во Самоков, каде што не само што ги презентираат своите производи, туку и ги продаваат. Следете на. Во 80-тите и 90-тите години од минатиот век, селото Самоков доживеа вистинска ренесанса. Пред се поради изградбата на фабриката Сувенир, која што е во непосредна близина. Многу жители од тој регион своја вработување најдоа тука, а некои од попасивните села изградија свои куќи во Самоков. Така Самоков се прошири со нови населби и нови содржини. Од 1996 година до 2004 година дури функционираше како посебна општина, за да сега повторно е во рамките на општина Македонски Брод. Благодарение на таа фабрика, која што во еден период се затвори, па во последниве години повторно функционира, дел од населението се задржа тука и не се исели. Во 50-тите години и 60-тите години од минатиот век, околните села биле преполни со луѓе, кои што главно се занимавале со сточарство и помалку земјоделство. За жал, денес состојбата е драстично измената и сточарите во овој крај можат да се избројат на една рака. Еден од нив е Патронија Велјановски. По 9 години живот во Тетово, со своето семејство решил да се врати во родниот крај. Одгледува овци и кози и основната екзистенција ја обезбедува токму од тоа. Се упативме на близкиот рид каде што се наоѓа неговото бачило. Со колку овци почна прво? Почнав со 18 овци и со 2 кози. И дојдов еден степен, имаше пролета околу 250 глави овци направив. Па ги намалив од и патов што го правев. Околу 400 метра, 700 метра вода имам донесено од извор директно, чешма овде за напоување. Гледам и струја имаш, бандери. Струја исто донесов овде. Тоа се во трошак, никој ништо не... Се сам си работи. Се сам. Од тоа земи, продај, одани дома, фамилијата, жената, децата, за школу, за ова, за она, све трошак биле од ними, што беа. Племнава ми беше мала, е препокријав долу овде аргач имаше и тој го покрив за да коќе заварне да бидат подсуо. Дел вамо имам израмнето исто за да оданам. Сакав да продолжам со десава мој за појче да имам. Сакав овај дел овде да го извам натаму и се нема средства, се нема услови да ми помоед некој да... Ни... Излегуваш тука во близина, си ги пасиш овциве и па, козиве? Овај атаров овде, све што е нагоре до Звечан, до црквата, тоа све го пасам. Нема друга стока во Звечан никаква, ич. Нема? Нема. А имаш проблем со дивина? Па до сеја бери четврти нема, првиот пат имав. Дивина ми напајѓа волци од инуја, а сега не. Сеја чувал Господ, овие 10 години уназад, немам така нападнато. Што раса? Овие се обичнава, домашнава сорта? Домашна се, а она е мерина ове неземен од гостива ритој и овај го земав. Двата овни за да ги измелезим, за да бидат покрупни овците, јаганцата, за млеко поите да земаат. Дека овие се имат од три сорти, што се оние чупи, со кратки уши ова црнава што е овде, и она друга на немо, тие се друга сорта, а има овие што се клапуташти, што се со друга сорта се на овци. Имав Јарец Алпилец од земјоделски факултет од Скопје ми го пратија. Козите, тога имав бајќи, околу 60 кози, мораше да ги дам за да принапрам нешто. Појче тоа ми беше.
И условите се кај нас овде многу тешки, што, што нема механизација никаква, не помош нема. Аплицирав за да купам трактор да ми дозволат, ми бара земја, ектари. А јас немам толку. Ни по татко ми моа, ни па по некого да земеш. Под најем тешко се наоѓа. Не се и модните правни односи решени. Дедо му на, на татко му на сид му не ги префрлил, ме разбираш, и тој умрел, починал, и тие лоши работи се, не се нема, не може да се решат. Никако. Не може да се решат и затоа не може да ми даде никој да го земам за 10 години за да го користам или за 5. Така, а има и многу наследници, па тие не може па меѓу себе да се договорат. Па не може да се решат братија, да речеме или зето или сестри тие работи, и затоа така има. То ти... Јас имам капацитет за да напашувам овци околу 500. Има простор. Ова планина вамо што е за Бенче, патов што е од вам, од таа страна има туште, што, што е тоа напуштено све, трнје, срасте, ливаде, никој не... Порано се косело, сега никој не косе. Али... Сам си ја работиш работа? Сам си ја работам. Децата ми помагаат кога се слободни. Тие помалите, другите, имам женетиот син си е делен посебно. Другиот си е на работа, Кичево, посебно си е и тој. А доколку би го зголемил стадовот, ќе ти треба, предпоставувам, и некој што ќе ти помага? Овчари се наоѓаат овде, има или тешко? Па, имате еден колега мој што е од Девич долу, што е земал овчар од Албанија за пари да, да му пасет, кога ќе има тоа врските, кога ќе има работа. И така ми е сме заборавени на овај крај вамо. Ептен сме заборавени. Ми е сега пример, кога земав ја поголеми сувенци, кога имаше, требаше да ми дад есено време, пример, или во сезона на жетва пченицата јачмено да го купиш. Так. А не сега 25 денари дошла тија, а сувенци немаат пуштено тија веќе сега, не, ама предходниве години шо која су земал, за да се купи жито. А сега е скапо? Па скапо е, сега све отиде огон. Кој сега ни сувенци има пуштено ни за јаболка, ни за туту? За зоб што им даваш? Па зоб имам и онджи долу косено, мислам ги косам, ни даваат така да не раста трева, сум ги посадил, сум гледа неколку 2 ектара. И зоб купувам само за јаганцата, да може да ја отварам по 2 тона нешто. Иначе и тоа е тешко пари, ако безбедиш ќе купиш, ако не, не. Иначе нема други капацитет овде за да речеш... Овде други средства практично, евентуално од шумски билки, така? Абе, од печурки, од смрека порано збирав, не јас збирав сумол, ама сега лоша состојба се стори со луѓево што направи многу пожари. Изгоре смреката, немат смрека, иначе 50 денари кило смрека беше 45. Ќе собереш денеска, утре, чојш, ќе има нешто ќе, за живот, ќе денеш. А иначе сега тешко е. Лани немаше печурка општо ич. Ништо немаше. Лани орејте нешто не родија, слабо немаше. Костени кои имат некои ќе соберат, нашиот дел е овде со богате со костени. Ама сите си идат, си ги избират фамилијата, кој што е редко да остаи некој да дошол два пати, три, зел и заминал. И тоа е. Иначе, доста вари. Други капат, овде обстанок за живот тешко е, нема. А ја... добро, една овца дневно колку може да даде млеко? Па јас ги молзам само на сабајле, дека преку ден ги пуштам со јаганцава, сами си шетаат. Јас од 20 овци сега што моментално што молзам, негде околу 9 кила, 8,5, зависи како се на паша пуштени. Ако ги пуштиш на сабајле докај 10 сато до 6 да пасат, ќе има поголем капацитет на млеко. Ако ги пуштиш покасно, ќе има помалу. Све значи до пашата е до сите тие работи. Овде си ги молзам на сабајле. Научени си се. Си го знаат редот. Си знаат, пример, на пример ќе земам дали од овциве или од козиве, вака и ќе си помолзам јас тука и сима тоа вратиче, овде си ја пуштам.
си, си заминува таа таму, друга си идет по неа, навикнати си се од мали, знаеш, и така ми е позгодно тука за молзење. А козиве? И козите исто, сите исто. Да, колку даваа дневно тие? Па, еве, имам тука 6 кози, па овие блинкиве, ова само не молзе, овие маливе се јарина, тие 2, 4, 7 кози молзам, 9 кила млеко на сабајле. А после дека и пуштам јарина, во свани ми цицат и на вечер ги двоам за сабајлето посебно да спија за да молзење. Патронија би сакал да го зголеми својето стадо, но сега, како што вели, не е во можност. Би прифатил и партнерска соработка со некој кој што би сакал да влезе во оваа работа. Ти кажувам, можам до 500 глави овци да чувам. Ако има некој заинтересиран да кандидат, да ми биде тортак, да се договориме, да се сложиме, да финансират, има просторот. Имат. Кај нас е многу тешко и што патот козјак што треба на јасен да има појче премини, да однесеш, да завршиш работа и да се вратиш, да не чекаш касно на терминот. От и други работи оврски има. А сирење си произведувате сами дома? Произведуваме дома сирење сами. Колку што има потреба, некој пресно млеко кој ќе има потреба за деца даваме, там мали и така. Абе, тоа да не седиш джабе само, ништо друго тоа. Ти, јас овие за 70 додам и за 300, денеска денот го губам истиот. Истиот го губам јас. Ама ете толку... Само ќе имаш поголеми приходи? А поголеми студенти можеш повеќе да направиш, по-друго се да средиш. Ево тука го заправив тоа, сакав да направим едно сопче вака, кога ќе да заврне, да се преоблечеш, да се оданиш и немаше услови, па вака Кампов ми го даде од Ропото еден пријател. Ќе ти го дам, рече тамо, чим ти треба. И така тука си, ќе да нам... А иначе со семејството живеете долу, ве така? Долу си земја, на страна. Може сега да појдеме таму и да си може, продолжиме може, со разговорот? Може, не е проблем, може. Добро. Дома ќе појаме таму, ќе продолжиме со разговорот. Ајде. Од бачилото слеговме долу во неговиот двор, а таму фолија со зелени салати и друг зеленчук. Покрај фолијата, кафе со мисирки и кокошки. Откако разгледавме што се има во дворот, Патронија не замоли да влеземе дома, да се запознаеме со неговото семејство и да видиме што тие произведуваат со неговата домакинка. Трпезата преполна. Почна презентацијата. Патронија, домаќинска куќа, трпеза богата. Се гледа дека и домаќинка овде се потрудила, тука нема збор така. Еве ги овие познативе ошавки, што ви викате, да. Така? Ошавки, ослини, сушени се. А, добра. Ама, овие ракиви, нешто ми се интересни бојове, ќе пробаме. Да видиме што е. Не е проблемот, кој... Е, па еве, кажи ми што е ова. Еве, ова е, например, ова, што е. Ова ракија е сливоа ракија, али внатре имате качунки ставано. Цут од качунка. Аха. И добиена ова боја жолта. Прв пат слушам за ова, да ти кажа. Е, ова. Ќе мора да ја пробаме сега да видиме. Помалку. Е, така, доволно. Да наздравиме. Ајде, за нас добро. Ајде, добре, дојавме во домов. Добре. Има некоја малку блага жичка има. Ама ова повеќе како на ликер, така? Да, исто направено. Имате турено... Ама, не е јакичка вака, не е, да. 52 степени е. А иначе, има јачина. Чиста слива, ракија, од слива. Од модри сливи. Да, исто, од модри. Добро. Ова се едно още ова. Ова од боровики... Ракија, турени, еве, боровниките внатре, само не се гледа дека се црвени. Така. Еве, овде. И ракија турена. Прага со шеќер и 40 дена седена на сонце. Значи си има адети, така? Да. За да биде да стане ликер. Ех. Ќе се напиеме ние вака. Малку по малку. Е, па сега мора да се пробат. Ова од боровинки, рековме, така? Да. И ова многу интересно.
А ова ракија е од... Што е ова? Смрека. Од смрека? Да. Плава смрека. Значи од смреклинкиве? Да. Добро. Ќе пробај и неа ќе го... После ќе видиме, ќе ја пробаме. Ова, многу оденаше ни си смеша с кусовиве. Добро, уште една имаме... Која е ова вамо? Таја е од Дорей, од Оревчина. Ситни Оревчина. Добро. Става нам натра и тоа. За да добие таква боја, така? Да, да добие така. Исто, а иста да ракија е све. Добро. И ја ќе пробам и од ова, и од неја ќе турам. Ако. Ти си имаш навика, си имаш тренинг за овие работи? Абе, тренинг, кога сум слободен, тренинг имат иначе, кога не сум слободен... Повеќе си горе, со стадо. Па, горе на Гешоберни горе. Овде гледам и домаќинкава се потрудила, ама сега ќе поразговараме со неа за овие другиве специјалитети овде што ги гледаме на масава и производи, па со неа ќе го продолжиме разговорот сега. Господја Симка, да ви кажам искрено, горе Петронијеве пофали, вика домаќинката ми е многу, вика, посветена по домашниве работи, ја и се гледа по масава дека е така. Гледам овде повеќе производи. Е, се, ме интересува, што е овде ваш ангажман? Па јас, сирејне, урда, леп. Домашно. Лепче домашно, си истаковте леп. Домашно, така? Домашно, лепче. Сирење, ово како го правите ова сирење? Сирење, то го собирам во голема шерпа, во голем лонец и го чувам 2-3 дена да се скисне тоа, да почне да има да онаде пуфки нагоре. Так. И после го измешувам и го ставам на шпорет и се вари, и го ваѓам и го прецедувам и станува урда. А бутинот го користите нешто? Бутинот некогаш за јогурт, за млеко. Кисело кој ќе го квасам и го во него го матам млекото. Во бутинот. Маси исто. Так. А ова сирењево исто го носи машми, молзено го ставам на шпорет, го зовирам со оцет, го прам и го ваѓам, го цедам и го потиснувам под стис. Так, после колку време е подготвено за да се јаде? Бед. Ова може одма да се јаде. Так, е како младо, како младо. Ова може одма да го, кој може да јаде бесол, бесол, а кој не, одма му прам солило и го ставам у солило и може одма другата ден да јадеш. А кај го чувате во солило? Во канти. Во канти, така? Да. А ова во тегливе, што се ови работи во тегливе? Па, ова е од глуварче правено, што дома. Е, сируп за искашлување. Ова е од исто сируп за бронхитис од боровање, од борон. Борон, цутон, така. Цутон. И тоа е варено. Ова е цвекло. Ја дома си го правам. Ова е салата руска за за уз ракија, за мезе, кој ќе дојде некој да принесеш. Ова исто е мед од пчели. Ова е пинџур ќе некој. Пинџур утица. Правено дома со пиперки лути. Така. Овде си имате домашно производство и се од ваши. Да. Ова е компиров. Самите си го произведуваме. Овде во нашата нива. Така. Гравчето исто. Јајцата од своите кокошки домашни. Еве и оревчиња, тука јаболчиња. Се е природно чисто. Оревите исто се наше производство. Господја Симка, а ги презентирате овие производиве? Да. Имате овде одредени сајми, нешто манифестации? Каде има, имате манифестации кои имаше вамо долу Панаѓурот, на Панаѓур. Ги носевме ова све што имаме сработено, го носиме, го даваме, го... Има купци, така? Има купци од Скопје, од Тетово, од Прилеп, од свегде. Пензионери со автобус идат. Си сака домашно купува, нема проблем. Домашно, јајца, урда, млеко, сирење, све. Костене, оре, јабулка, све домашно. Се продадовте? Све продадовте. Супер. Која ќе биде манифестацијата, разбрав дека некаде во октомври се организирала. Ќе дојдеме и тогаш ќе пробаме од производија. Да видиме дали квалитетот е и сега и тогаш исто.
да ве провериме. Може. Добро. Ајде на здравиме се уште еднаш, заедно за убаво. И да е здрава и жива домаќинката. И децата се разбира. Секако без неа нема да ја биде. Домашните работи не може да ги сработи машко, мора машките работи надвор се бркат, а женските домашни работи тука се дома. По стариот син Милчо го зеде тапанот и ја затропа една наша. Талентот го наследил од прадедото на татко му, кој што исто така бил голем мераклија да чука на тапан. Ама тогаш, за разлика од сега, имало многу повеќе свадби и веселби. Ај се да видиме, синов го гледам цело време во некоја народна носија. Од кога е оваа носијава, треба да е стара некоја? Па ова е уште дедо ми мој. Ма поинќе има преку 60 години, што го носев јас дачвине и она горе. Тој кај што почне да ја носи. Така, веќе на манастирчето долу во Могилец, кој го пушта во нош на исто веќе таму. А игра во реце? Игра во реце. Супер. Гледам, тука и тапан некој. Тропаш на тапанот? Тропам. Ај седни сега да видиме. Би му кажам на сите деца, убо е да се идат во село, наместо да се живеат во град. Браво бе, Петар бе, да ги поздравиме. Сите другарчиња мои што живеат во Самоков и во другата околина. Одличен си, Петар. Браво. Ајде, ја излези Ѓурѓо на бенџер. Го представувам сапуното органско козјо млеко Стојневи. Производството на сапуно Стојневи е семеен производ кој се изработува рачно. Мајка и син го произведуваат речиси деценија, по стар традиционален рецепт. Сапуно се изработува со ладен процес каде што сите лековити и корисни состојки од свежото козје млеко и органските масла остануваат во сапунот. Чисто и нежно. Сапун од органско козјо млеко Стојневи. Откај Велјановски се упативме кај Цвете Милески, кој што живее на Лединката, веднаш преку реката. Широк двор, убав поглед, Цвете е градинар и љубител на животни. Во последно време забележително е дека помлади луѓе се ангажираат околу дворот, засадување на мали градини под дворовите. Овде гледам кај тебе има голем простор, добар дел е облагороден. Кажи ми со што се занимаваш? Па вака се занимавам, најпетежно овде садиме за своја употреба. Садиме кокар, садиме кромид, садиме лук, пипер, патлижан, граф, кромпир. Ти си релативно млада личност. Млади ве овде, главно со што се занимава? Па младите овде вака е исто како и јас. Се садат за домашно, да не купуваат све природно, што се викат. Највише тоа, гледам и од поскопјашли од луѓе, гледам и тие починат нешто да ги разработуваат, што се викат, нивни... Доаѓаат и има такви, а? Па има некои, гледам дека идат овде низ села. И обновуваат и кујчите стари што биле. А кажи ми, одредени производи, како домашно производство,
го презентирате, го продавате, например, некој што има повеќе? Го продаваме. Ми ја, ама не можеме да го продаваме, највише затоа што патот за Скопје, највише ми е тој клучно. Не можеме да го извеземе таму, а највише таму побарувачка имаме. Ланска година ја имав побарувачка за шери патлижан, на два пати однесов, по 40 кило така нешто имаше, по 220 денари ми го купија. Нама патот е, не можеш да поедеш. Со термини е, че поеш таму, не можеш да се вратиш назад. А да е патот пуштен како во две линии да има динатака навака нон-стоп, значи го барат одма го давам. Кромид ми бара годинава во изобилие. Ама нема кај да го однесеш таму, да вртам околу 100 км, не ми се исплаќа. Ама од само кога до Скопје околу и 200 км. Па затоа зборам, а овде вака 70 км сме директно в пазар таму. Ги носиш, ти ги земат, ги меруеш, само ти плаќаш, ти се враќаш. Кога би било така, да речеме во хипотетички сега, во некое догледно време, би се ангажирал околу земјоделство? Да, би се ангажирал, затоа што вистина имат пари во тоа, затоа што овде вака, ете и вода донесов од Озгора по слободен пат. Значи водата е најклучна точка за и воштарство, и да работиш и, и да садиш кромпир, да садиш пшенка, грав. Ако нема вода, нема ништо. Имам насадено и сливи насадив, насадив и јаболка, насадив круши, значи од све понешто има насадено, ама немаме кај да го продаваме на пазар. И сето тоа како производ е природно, не користите никакви средства, така? Ништо, значи така? Прскалки, таква работа нема овде. Значи тоа што е, све е што ќе даде Господ. Да. Кажи ми во иднина, еве во некоја перспектива, кај се гледа себе си, еве, конкретно, околу производство домашно? Би се проширил со нешто? Па би се проширил, да ти кажам, затоа што и овде може ти со сточарство се живеат, ама треба да помогнат и овие со ИПРД програмиве што ги дават. Јас не, на два пати прашав, ама нема кој да те уходат да ти кажат како ја ти работиш што одат. Можам да чувам и овде телиња, например, имам штало направено за да одгледуеш телиња со без гоење, без стовење, значи со храна, со сено. Кози, например? Да, кози, јариња, овци можеш да чуваш. Ама нема кај да го продаеш тоа што ќе го изгледаш. Еве има доста што се занимаваат и со пчеларство. Па да, и јас сега сакам да земам пчели, да се занимавам и со пчели, затоа што местото е многу убаво овде вака за пчели. Ќе пробам и со тоа да видам, пошто зошто да не пробам, имам место кога сакаш. А ќе видиме што ќе видиме. Од животинчиња? Од животинско чувам кокошки, чувам гуски, чувам пауни, кози чувам, загари два чувам, да, пошто сум ловџија. Друг ти помага некој околу ова? Не, синот, тој поголемиот ми помага и сопругата. Други не ми помага никој, ние сами. Так, можеме сега да отидеме кај шатките таму, да ги видиме кокошките? Да, слободно може. Ајде да отидеме таму. Се радува што во последниот период доста луѓе, претежно млади, се враќаат на дедовите огништа. Е, добро, треба посебна нега за пауниве, пошто некако јас ја доживувам како нежна птица така. Не сака многу нега, затоа што тој се спијат тие горе на куичата. А, горе спијат? Тука спијат, ага. И кој ќе, ако дое до нешто, до јастреб или нешто кој нападне, тој свирит. Паунот, машкиот, свирит им дава знак и тие се кријат за засолнуват одно. Иначе си пасат и нон-стоп тие, кај што има луѓе, тука стоат тие се пред во дворот, стоат, се шетат пред луѓе кај што има. Друго, освен пауниве, што имаш друго? Кокошки имам и гуски имам. Тие гуските се таму згора. Се сакам да земам и патки, зачувам и тие се убај сети тие. Многу ми се јајца там мрсни се добри. Во Србија има едно село што живее од гуски. Не знам точно како се викаше селово. Велат дека месото било исклучително квалитетно и го продавале месото. Да, јас пред две години заклав машки гусак, чист, кога го оскубеш тоа предовите, го мерев 11 кила. Жива мера тежите. Значи, голема количина. Да. Да, да.
i je mnogo vkusno meso to, zato što to i ti je ne konzumira mnogo pčenica, malce odane ti poće pase, to je treba se. Nema mnogo masnoti. Nema masnoti, da. Tak. A jajca od kokoški isključivo isto za doma svi? Da, za doma i nekoj vaka po prijatelji im davam i nekomu možem i da prodam, po 10 dana ги prodavam. Додека одевме низ дворот да ги видиме животинчињата, патем забележавме вршник. Цвете рече дека за денешните гости неговата сопруга, меѓу другото, подготвила и притурано. Тоа е она јадење што охригени го нарекуваат гјомлезе. И ги гледам сега животинчиња и сите си се дружат заедно. Е, гледай колку пријателски амбиент. Еве ги сите се заедно. И пауните, и гуските, и козата, и кокошките. Па и заедно лежат, затоа така се дружат. Да? Да. Значи, нема некое ривалство измеѓу, не постои такво. Не. Тие си се така научени. Питомина? Да. Пуштени на слобода што сакаат тоа прат. Па тоа е најважно. Кокошката што ме е пуштена, таа и по-квалитетно јајцето. Козите, вака, кога на сабајле ги пуштам, удат сами ваму угоре. Покарпите се напасуваат, идат вода пијат тука на базентот. И колку кози имаш? Имам две кози и три јариња. Тие сирење правиме за наша употреба. Децата си пијат млеко. Си пијат, нема проблем. Нема така. Проблем, тие си сакаат млеко, си обожаваат. На сабајле навечер подишеш. Пошто некои деца се жалат дека им мириса вака градски. Не мирисат, овие кози не мирисат млекото апсолутно затоа што Јас не можам да поднесам такво нешто. И значи млекото е прва лига. Кога ќе ти дојдат вака гости, ги честиш со домашни производи. Све домашно, нема ништо природно кај мене. Мислам вештачко. Све природно убавење. Баш ми е мило што е така. Барем си го чувате здравјето вашето и на сите вака што ви доаѓа. Да. На крај Цвета ни презентираше што се подготвуваат со сопругата Емилија и ги покаже благодарниците и наградите за нивните производи. Овие се производите што ги беа за порачка Матица 2021, што ги презентиравме. Еве и благодарници имаме од тие, од таа порачка Матица. Сите производители на храна од поречието, па и други жители што ги запознавме, како главен проблем за пласма на нивните производи, особено во Скопје, го спомнаа проблемот со патот. Ова е навистина децениски проблем и со надеж дека во некоја блиска иднина ова ќе се реши, ја затвораме денешнава емисија. Останете во добро здравје и пријатно. We'll be right back.